звукот на малата камбана на нашата црква Свети Ѓорги. Жервенција имаат земено, пошто пропадна селото, црквата никој, нели, во светот не ги уништува црквите, си остана, меѓутоа за да не пропадне, браќата од Кука Комчи ја зема горе, се и икони. Не сите, ама дел од иконите во Пчорски се тука сместени. И секој што доаѓа од Австралија нашиве, ќе дојде тука да ослушни звукот на камбаната. Вие што не сте родили, не знаете, ама ние. Ево видовте. Постаро па ќе дадам.